Повредениот од вчерашното грозоморно убиство во Ѓурче Петров бил исто така внук на убиецот. Со брза помош бил донесен во градската општа болница 8 септември со куршум во левата рака. По извршената операција на одделението за дигестивна хирургија сега е надвор од животна опасност. Веќе дали исказ пред полицијата. Од Министерството за внатрешни работи велат дека се уште работат на истрагата. Според првичните информации, на убиството предходеле семени недоразбирања. Во текот на целиот ден вчера се правеше увид од страна на надлежните. Телата на починатите се веќе дадени на обдукција, а материјалните докази од местото на настанот, меѓу кои пиштолот од кој било пукано, се дадени на вештачање. Расправијата меѓу 47-годишниот скопјанец и неговото семејство започнала во домот на неговите синови во Ѓурче Петров. Таму се сретнал со внуците во кои пукал. Двајца од нив починале на лица место. Потоа се вратил во селото Глумово, каде на среда улица пукал во собствениот брат кој бил во автомобил. Во меѓувреме дошла и полицијата, но секунди пред да го уапсат, си го впирил пиштолот во гради и се самоубил. Жителите вчера беа видно потресени, особено поради тоа што се подготвуваа за славење на Рамазан Бајрам. Од јавното обвинителство соопштуваа дека интензивно се работи на целосно расветлување на настанот и утврдување на мотивите.